Агенцијата за филм продолжува по старо и најновиот извештај на Државната ревизија ги покажува истите пропусти, сомнежи за сериозни нерегуларности и неправилности. Нотирано е дека не е воспоставена ажурирана евиденција за филмските продуценти, дистрибутерите, киноприкажувачите, како и за филмовите снимани со средства од државниот буџет. Недостасува евиденција за филмовите што биле дистрибуирани и прикажани во домашните кина. Превземените обврски биле 5 пати поголеми од одобрениот буџет. Слабостите се системски, познати и долготрајни, но очигледно и натаму остануваат. Ревизорите утврдиле дека речиси сите забелешки нотирани во претходните години остануваат и сега. Состојбите утврдени со конечниот извештај на овластениот државен ревизор за 2021 година, како и со ревизорските извештаи од претходниот период, се повторуваат и утврдените слабости не се надминуваат. Најалармантен дел од извештајот е финансиската недисциплина. Обврските кои ги превзема агенцијата за игран, документарен и анимиран филм, како и фестивали, се енормно над дозволениот буџет. Во 2024 година не е спроведен ниту основниот попис на средства, побарување и обврски, што е сериозен пропуст во работењето со јавни пари. Во Агенцијата за филм не е воспоставена внатрешна ревизија и покрај тоа што истата представува законска обврска согласно член 89 од Законот за буџети. Агенцијата поништила и конкурс без да има нови правила кои ќе го уредат процесот. Некои продуценти добивале пари, а не доставиле ниту една потврда дека ги исполнуваат условите. Дури и кога филмовите заработиле, агенцијата не го побарала својот дел од добивката, иако по закон следува. Склучен е и договор за финансирање со здруженија без законски основ, што представува прекршување на прописите. Дополнително се посочува потребата од измени во Законот за филмска дејност, особено во делот за квалификациите на членовите на филмскиот совет и банкарските гаранции за продукциите. Алфа со години пишува за сериозните скандали во Агенцијата за филм, поврзани со сомнежи за незаконско финансирање на одредени проекти, кои веројатно продолжуваат и сега со новото раководство, но досега институциите немаат превземано конкретни мерки. Инаку агенцијата годинава ги укина лани одобрените средства за поврат на дел од данокот, односно tax rebate, за снимањето на филмот утре наутро, со што ги погази сопствените одлуки и законските регулативи, за што е поведена и судска постапка.